Нестрпливо го очекуваа за да го пречекаат со новогодишни песнички и стихотворби посветени на него. Во рамки на своето традиционално предновогодишно патување, Дедо Мраз денес дојде на гости кај децата од детската градинка Младост во објектот Стара градинка и спортски центар. Весели и со голема насмевка во исчекување на новогодишно пакетче, тие со песни му посакаа добре дојде на дедото со белата брада. Дедо Мраз, Дедо Мраз, иде кај нас. На, на, на. Еј. Супер. А што сакаш да има во пакетчето што ќе ти го донесе Дедо Мраз? Ути, пластично такво паза. Мраз. И што сакаш да ти подари Дедо Мраз? Телефон. Спајдермен и Бетмен. Мија. Ќе ми кажеш колку години имаш, Мија? 4 години, така? И сега го чекаме да дојде дедо? Дедо Мраз. Дедо Мраз. И што сакаш да ти подари Дедо Мраз? Бебе. Дајре. Што сакам да ми донесе Дедо Мраз? Авион. Авион. А ќе го собере авионот во пакетче? Да. Јас се викам Муро. Ќе ми кажеш колку години имаш? 5. А Дедо Мраз што сакаш сега да ти подари? Количе на далинско. Инаку годината што изминува е успешна година за градинката Младост од Тетово, зашто биле подобрени условите за престој на децата во неа, а исплатени се и сите долгови кои ги наследила установата. За нашата установа беше многу успешна година, да се надеваме дека и 2018 ќе ни биде ваква, бидејќи сите долгови што ги наследи градинката, успеавме веќе во 2017 да ги исплатиме и да бидеме многу стабилни, да работиме во подобрувањата на условите во градинките, а сето тоа можам да кажам дека ни е захвалност за вработените, исто така и за родителите, кои стварно беа редовни со исплаќањата кон градинката. За 2018 се предвидени комплетни реконструкции на сите објекти постоечките, а исто така имаме аплицирано во Министерство за труд и социјална политика за нов објект во општина Тетово. Проектот е готов, значи очекуваме дека Министерството ќе ни додели такво задоволство. И оваа година се реши да самата установа им подели пакетчиња на децата, бидејќи сме им захвални на родителите кои редовно си исплаќаја градинка и ни овозможија да го оствариме денешниов ден, да им поделиме пакетчиња на децата. Прво би посакала многу здравје на децата, а и радост во нашите градинки и исто така подобри услови во 2018, за да они бидат уште порадосни. Распеано и весело беше и во објектот Спортски центар. Дедо Мраз и на овие деца им подари новогодишни пакетчиња. Низ весела детска смеа на старецот со бела брада му пееа песнички што ги учеле токму за оваа пригода. Мила. Мила, како се презиваш? Филмска. И колку години имаш? 5. 5 години. И денес на гости во вашата градинка дојде кој? Дедо Мраз. А мама и тато што сакаш да ти купат за Нова година, да ти стават поделка? Не знам. Некоја играчка? Може. Каква? Со коли. А што сакаш, Данило, тебе Дедо Мраз да ти донесе за Нова година? Гитара. Гитара, знаеш да свириш на гитара? Булион. Ќе ми кажеш колку години имаш? 4. 4 години. И пред малку тука дојде кај вас Дедо Мраз, нели? Што ви подари? Бокончиња. Лего. Планина, ова деца градина, деца да ви честитам. Среќна Нова година. Јас сум Алексис Пеевски, ја имам на 5 години. 5 години, супер. Денес во вашата градинка дојде Дедо Мраз на гости. Беше умен за да ти даде пакетче? Да. Јана. Да. Колку години имате? Со заедничка фотографија со Дедо Мраз во близина на накитената новогодишна елка, најочекуваниот дедо во овој период од годината го испрати и колективот на градинката Младост.